Екипата на УГД ТВ и УГД ФМ не се наоѓа во некој од судовите во Република Македонија, туку на правниот факултет во Штип. Тоа што се во ова задна се изгледа како судница е со вистинска намера. Која е намерата и зошто во рамките на правниот факултет имаме вистинска судница? Разговараме со доцент доктор Олга Кошевалиска. Доцент Кошевалиска, која е целта на судницата во рамките на правниот факултет, која што наскоро ќе биде официјално отворена? Па, судницата има повеќе намени, правечна намена и е одржување на предавање по процесните предмети кои што се по наставната програма на правниот факултет во Штип. Освен предавањата по овие предмети, овде ќе се организират и предавања кога ќе има потреба да има конференциска врска, значи предавања кои што ќе бидат од страна од професори од било каде во светот. И ќе има симулирани судења исто во рамките на процесните предмети од нашиот факултет. Веќе имавме такви симулирани судења, меѓутоа не беа одржани во судница. Сега тоа ќе можеме да го направиме пореално од било кога. И ќе има вистински судења кои што ќе бидат организирани во случај кога апелационниот суд од Штип ќе има таква потреба и основниот суд од Штип кога ќе има таква потреба. Сето тоа ќе биде во рамките на меморандумот кој што ќе биде склучен меѓу судскиот совет на Република Македонија, правниот факултет и универзитетот Гоце Делчев во Штип. И конечно тука ќе се одржуваат и ќе се реализираат обуки на судиите и обвинителите од страна на Академијата за судии и обвинители. Значи не само за студентите ќе има корист и поопширно за судството во Република Македонија. Се забележува они кои што биле во судници дека мали промени има, најчесто во судниците малку поинаку поставени, сведокот кај стои оние кои што биле на судење знаат. Меѓутоа, дали тоа значи дека судницата е направена во согласност со тоа што се моменталните законски одредби, како сето тоа треба да изгледа? Значи, судницата е правена, таа има назив судница на 21. век, правена по одредбите што ги бара закон, новиот закон за кривична постапка. Ова судница фактички представува модел по кој што ќе се прават сите останати судници во Македонија, во склоп на судовите во Република Македонија, кои што ќе се финансирани од проектот за јакнење на судството во рамките на проектот УСАИД. И тие се главните покровители на оваа судница, заедно со Америчка амбасада, која што ја спонзорираше техничката опрема, аудиовизуелното снимање, значи, телевизорот и останатите апарати за кои што ќе се користат во програмата за заштитен сведок. И мисијата на ОПСЕ, која што исто така се јави како покровител во овој проект, кој што ја финансира компјутерската опрема и мултифункционален фотокопир и монитор, кој што ќе биде надвор пред судницата. Така. Ова е практично дел од некогашниот стар ректорат на универзитет, некогашниот ректорат на универзитетот. Дали за правниот факултет има вистинско значење и што значеше преселувањето во овие простори и оваа судница и воопшто просториите? Преселувањето, значи во централното градско подрачје има и текако огромна улога за нас. Ние прво имавме седиште во Кочани, сега имаме седиште во Штип и тоа сега во центарот на Штип. Тоа е од огромно значење за нас бидејќи ние како правен факултет сме стриктно поврзани со посета на основниот суд, апелациониот суд, основното обвинителство, вишето јавно обвинителство, затоа што студентите одат таму и на пракса, значи ги праќаме на посета на реални судења, имаат значи обврски, исто така организираме посета и во затворот во Штип, односно казнено поправниот дом. Со тоа што самото наше поместување во центарот на градот значително ни олесни таа работа затоа што им се намали поблиску сме до институциите од кои што сме зависни при одржувањето на наставата. Рековте дека ќе се подпише меморандум за соработка и судовите да можат да ја користат оваа судница. И покрај тоа меморандум верувам дека и досега на ниво била соработката со судот во Штип воопшто. И имаме соработка со судовите не само во Штип, него и во Кочани, Виница, Струмица, затоа што во предметите кои што имаат применета програма најчесто доаѓаат судии да одржуваат предавања кои што имаат согласност од судскиот совет. Значи на тоа ниво ни беше соработката со нив. Сега таа соработка ја продлабочуваме со нели отварањето на оваа судница бидејќи односите стануваат поблиски и реално ние можеме повеќе да ги користиме и ресурсите и тие да ги користат нашите просторни услови. Значи се продлабочува соработката.